Директорката на детската градинка 23 август во Берово, две воспитувачки, две негователки и еден административец се со позитивен наод на ковид-19, а голем број вработени и деца заминуваат во изолација. Во изолација заминуваат три групи деца кои посетуваат градинка и 15 лица од персоналот. Кај персоналот и децата кои заминаа во изолација не се забележани симптоми на вирусот, додека кај потврдените позитивни случаи само дел од заразените имаат симптоми на болеста. Информираат од градинката. Во меѓувреме во градинката се превземаат дополнителни мерки за спречување на ширење на заразата. Ова подразбира вонредни дезинфекции на сите простории, како и други заштитни мерки согласно протоколите за заштита од вирусот. Во Берово во моментов има 105 активни случаи, а меѓу нив веќе неколку дена е и градоначалникот на општината Звонко Пекевски. Се зголемува и бројот на хоспитализирани пациенти во инфективното одделение во Штип. Таму се сместени 65 пациенти, од кои дури 33 се на кислородна поддршка.